Поздрав, почитувани гледачи, емитуваме вести. Под луката на Сонг, штрајкот во образованието е прекинат. Министерството за образование го поздрави прекинот на штрајкот. Да ги проследим информациите. Председателот на Синдикатот за образование, наука и култура, Јаким Неделков, на вчерашната пресконференција информираше дека штрајкот е ставен во мирување. Тој објасни дека Советот на Сонг расправал во врска со добиено известување од Министерството за труд и социјална политика за мирно решавање на спорот меѓу Министерството за образование и Сонг, пошто се консултирале со правници. Од денеска генералниот штрајк се става во мирување. Ова е само почитување на законот, истакна Неделков, кој објасни дека според укажувањата од страна на надлежните станува збор за законска постапка за помирување, предвидена со законот за мирно решавање на работните спорови. Ова практично значи дека учениците од утре се враќаат во училишните клупи и наставата ќе продолжи. Председателот на Сонг посочи и дека штрајкот повторно ќе се активира ако во наредниот период на помирување не се најде соодветно решение. Министерството за образование и наука ја поздравува одлуката на Сонг за мирување на штрајкот, која пред се во интерес на учениците и континуитет на процесот на образование и со која се обезбедува уставно загарантирано право на образование на децата. Тргнувајќи од итноста за заштита на јавниот интерес на граѓаните, правото на образование и последиците кои можат да настанат во случај кога овој процес е прекинат, а воедно земајќи ги предвид и барањата на Сонг, Министерството за образование и наука постапи согласно Законот за мирно решавање на работните спорови и во текот на денешниот ден упати барање до Министерството за труд и социјална политика за одредување на помирувач во овој процес. Со ова одлука Министерството за образование и наука ја искажува спремноста за продолжување на процесот на преговори со социјалните партнери и изнаоѓање на најдоброто решение за сите во овој случај. Председателот Стево Пендаровски ја прими Карен Домфрид, помошник државна секретарка за европски и евроазиски прашања во Стејт Департментот на Соединетите Американски држави. Како што информираат од председателскиот кабинет, во фокусот на разговорите биле билатералните односи, актуелните случувања во земјава и текот на реформските процеси, како и надворешно политичките приоритети на Северна Македонија низ призмата на актуелните случувања во регионот и Европа. Председателот Пендаровски посочи дека посетата на Домфрид на Западен Балкан е потврда за силната американска поддршка за регионалната стабилност и за важноста од понатамошна консолидација на демократските процеси во регионот. Председателот Ковачевски одговори на изјавите на Мицковски, а неговиот став е објавен на официјалниот профил на Фейсбук. Јас кажав повеќе пати и пак ќе кажам, уцени не прифаќам. Ова е втор пат како Мицковски се обидува да ме оценува, а добро знаеме како заврши првиот пат. Неговите себични политички амбиции мене не ме засегаат, туку интересот на граѓаните и државата. Како влада имаме многу одговорна работа, а тоа е менаџирање на најголемата економска криза по Втората светска војна. Ниту се потребни средби за избори, ниту се потребни избори, туку одговорно делување на сите политички партии. Потребно е функционално собрание за носење закони и рационално трошење на буџетот во овие кризни времиња. Што се однесува до заканите за некаква радикализација, му порачувам уште еднаш дека како што не прифаќам уцени, уште помалку реагирам на закани. Деструктивноста е одлука и заштитен знак на Мицковски и неговата партија, но тоа граѓаните го гледаат и препознаваат и таквите најави верувам дека силно ги осудуваат. Владата е стабилна и одговорно владее. А најавите на Мицковски се одраз на немоќ и безидејност за конструктивност. Ако сакаше било што конструктивно да направи досега ВМРО ДПМН, имаше можност да го направи. Министерот за надворешни работи Бујар Османи го отвори состанокот на директори за политичка безбедност од Министерството за надворешни работи на земите членки на НАТО, што за прв пат се одржува во Северна Македонија. Министерот Османи се осврна на политичките состојби и безбедносните предизвици со кои се соочува Западен Балкан, како и необходноста за натамошно засилување на соработката и присуството на НАТО и Европската Унија во нашиот регион. Отсутството на кредибилна европска и евроатлантска перспектива на Западен Балкан може да има множество негативни последици, особено во поглед на регионалната стабилност. Во понеделник е првиот ден на Бајрам. Понеделник е неработен ден за сите граѓани на Република Северна Македонија.
Во општина Дебар во сите 39-летки 15-тија Саид Најдени и Ристе Ристески денеска наставниот процес се одвива без проблеми. Учениците дојдоа на настава, а наставниците исто така ги реализираат своите работни обврски. Исто така денеска има настава и во средното општинско училиште 28 ноември. Наставата денеска се реализираше и во општина Центар Жупа. Наставата во деветолетките Мустафа Кемал Ататурк и Неджати Зекирија по неколку денови штрајк денеска повторно се одржа. Наставата денеска започна и во гимназијата Ата во Центар Жупа. Што се однесува до општина Маврово и Ростоше и денеска наставниот процес се реализираше без проблеми. Впрочем, во оваа општина немаше штрајк. Во деветолетките Блаже Конески во Скудриње, Хајан Селмани во Ростуше, Денче Дејановски во Маврово, учениците беа на настава заедно со нивните наставници. Ниту еден ден не се штрајкуваше во средното училиште Маврово со седиште во Ростуше. Во сите три општини родителите и учениците го поздравија прекинот на штрајкот од страна на СОНГ. Во недела е последниот ден на Рамазанскиот пост. Дебарското муфтиштво информираше дека се презедени сите активности во понеделник во сите џамии на муфтиштвото да се реализира Бајрамскиот намаз. Раководството на муфтиштвото утре ќе одржи средба со сите имами во џамиите во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростуше и ќе се договара конкретно за дочекот на светиот исламски празник Бајрам. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со законот за празниците на Република Северна Македонија, Рамазан Бајрам, првиот ден на Рамазан Бајрам е неработен ден за сите граѓани на Република Северна Македонија. Министерството за труд и социјална политика на граѓаните од муслиманска вероисповед во Република Северна Македонија им го честита Рамазан Бајрам. Општина Маврово и Ростуш информираше дека продолжуваат донациите што пристигнуваат за потребите на здравствената јавна установа Здравствен дом Доктор Русе Бошковски во Ростуше. Директор на Здравствениот дом во Ростуше Омер Дурмиши информираше дека жителот на општината Фатмир Веапи од село Жировница доставил донација за потребите на домот опрема хематолошки анализатор во вредност од 350 илјади денари. При тоа директорот Дурмиши изрази благодарност за донацијата, бидејќи ова опрема е многу битна за потребите на здравствениот дом кој се грижи за здравјето на населението. Во изминатиот период за потребите на здравствениот дом во Ростуше беа регистрирани и други донации од страна на амбасади, организации и други. Утре на градскиот стадион во Дебар со почеток во 17 часот во рамките на втората фудбалска лига Запад, дебарскиот второлигаш Кораб ја пречекува екипата на Гостивар од Гостивар. Во 25-тото коло се верува дека Кораб ќе може да ја победи екипата на Гостивар и ќе инкасира уште три значајни бодови за зацврствување на екипата во средниот дел од табелата. Треба да се истакне дека многу беше битна победата минатата недела кога Кораб ја победи екипата на Кадино во Скопје со резултат 6:0. Македонската фудбалска федерација информираше дека дебарскиот фудбалер Уикан Муча поради прекрасната игра во Скопје беше во составот на најдобрата екипа на колото. Почитувани гледачи, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.